Катица Јанева и специјалното јавно обвинителство се одлучија да одиграат пристрасно и политички, се откажаа од правото и правдата и се определија за Заев, велат од ВМРО ДПМН реагирајќи на одлуката на специјалното обвинителство да се откаже од обвинението во случајот Пуч. Кирил Миновски, член на извршниот комитет на партијата, вели Јанева знаеше дека има докази, но таа сепак одлучи да се повлече и да го брани криминалот. Во предметот Пуч има бројни докази. Го знае тоа и Катица Јанева и Зоран Заев. Го знае тоа и обвинителството за гонење на дела од областа на организираниот криминал и советот кој што одлучуваше за правосилноста на обвинението. Зоран Заев е загазен во криминал и во судска постапка ќе се докажеше обвинението. Затоа Катица Јанева одлучи да се повлече и да го брани криминалот. Во спротивно, самиот Заев ќе бараше во судска постапка да се докаже неговата невиност. Специјалното јавно обвинителство е политички инструмент на СДСМ. СЕО нема ниту П од професионализам, а непристрасноста во постапувањето за нив е непозната именка. Професорот Владо Поповски вели специјалното обвинителство со својата работа и настап ги навлече на себе критиките за непристрасност и непрофесионалност. Излегувајќи на пресконференции секогаш во предизборен период со цел да ја драматизираат јавната свест, изнесувајќи информации од предистражна постапка која е тајна, специјалното обвинителство се однесуваше невообичаено во однос на било кое јавно обвинителство и правната пракса, вели професорот Поповски. Имаше функција на драматизирање на јавната свест и на расположението, кое што е невообичаено не само во делувањето на кој да е јавно обвинителство предходно во Република Македонија, туку е невообичаено и во однос на правните норми. И во таа смисла, од строгите професионалци, оние кои што предават, например, кривично-судска постапка, беше сообштувано дека е добро специјалното јавно обвинителство да работи и тогаш кога ќе смета дека е подготвено за подигнување на обвинение, да сообшти за што станува збор и така натаму, а да биде комплетно транспарентна судската процедура. Покрај ова, вели Поповски, изјавите на специјалната обвинителка Јанева повеќе наликуваа на изјави на политичар отколку на обвинител. На почетокот на оваа пресконференција